Општина Кочани излезе со нова објава за отуѓување на градежно земјиште сопственост на Република Македонија по пат на електронско јавно надавање. Предмет на надавањето е градежно неизградено земјиште сопственост на Република Македонија, предвидено со деталните урбанистички планови за град Кочани. Со објавата се нудат 14 парцели за индивидуално домување, од кои две се со компатибилна класа на намена во местноста Прокарка, а останатите се само за домување на локации во Драчевик, Оризари, на крак на Стамен Манов. И во оваа објава се наоѓаат плацеви за викенд куќи во спортско-рекреативниот центар Пониква на Осоговските планини. Заинтересираните за викенд куќи на Пониква имаат нова можност за избор од седум понудени парцели со почетна цена од 61 денар за метар квадратен, ни изјави Петар Апостолов, секретар на Општина Кочани. Со оваа објава, истакнува Апостолов, се нудат и шест парцели за производство, дистрибуција и сервиси, од кои две се со компатибилна класа на намена на улиците Бел Камен и Крижевска, а останатите четири се во местноста Драчевик. За отуѓување е понудена и парцела за лесна индустрија и мало стопанство со компатибилна класа на намена во местноста Керамидница.